Би се усрал. Тоа би била моја прва физиолошка реакција во ова време-невреме, мене да ме ставеа, не знам, министер во новава влада. Сериозно, не се заебавам. Би се усрал. Не само што нема да почувствувам, овај, емоција на еуфорија, на среќа, министер, вау. Capo di tutti i capi, ово, оно. Знаеш, можност да си го средам животот за сва времена, не само на мене, туку и на моите деца. Знаете, прво што им текнува на политичарите кога добиваат голема функција. Ништо од тоа. Би се усрал ко грлица. 100% ви кажувам. Без никакви онака сега да правам филмови да ова да она. Затоа што ситуацијата е таква, хаосот е толку голем, државата е во толку незавидна ситуација донесена и на надворешно политички план, на внатрешно економски, корупција, доверба во судство 1%, замислете. Што ја би паднал у депресија, пример да ме назначеа овој министер, да кажем. Е, така треба да се осеќа секој од вас, да се чувствува секој од вас, што е назначен за министер во новата влада. И тоа е најискрено и највистинско чувство што треба да го имате. Чувство на усраност од страв. Затоа што предизвикот што е пред вас е огромен. Изгледа непремостлив. Хаосот, позицијата на која што се доведе оваа држава, не ви дозволува ниту секунда да се почувствувате еуфорично. И само ако тргнете од оваа позиција, од чувство на усраност на вашата нова функција, може да очекувате и од себе дека чесно, праведно, посветено ќе ја завршите својата работа. Еден ви е таргетот, кажано со термин, нели, странски, или една ви е целта. Македонија и сите кои што живеат во неа, македонскиот народ, ќе кажам, во смисла на нација. Затоа што гледаме дека 30 години постојат моќни сили кои што прават се да не создадеме врзно ткиво внатре меѓу сите кои што живеат во Македонија, тоест да не се формира нација. Затоа ќе му кажам и на новоизбраниот директор на една компанија државна, со странски, нели, капитали ваму таму. Ќе му кажам, да, во вакви околности не треба да веруваме дека Албанците некогаш ќе ја испеат химната денес, македонската химна „Денес над Македонија се раѓа“. Затоа што никој не се обиде 30 години да ги послужи работите со оние тенки невидливи конци и да формираме нација. Никој од нас не верува дека Албанците ќе ја запеат, друже директоре, албанската, овај, македонската химна денес над Македонија Сарај. Но тоа, дечко, не значи дека ние имаме искривена перцепција за реалноста. Искривена перцепција за реалност имаш ти, ако мислиш дека Македонците ќе ја сменат својата химна, само за да ви удоволат уште еднаш на вас, кои што сите ние знаеме шо ви е во главата. Според тебе, дечко, шо треба да ставиме у македонската химна за ти да ја пееш? Масакрот кај Вејце? Оној кај Љуботен? Оној дел кај што протеруете Македонци од Арачино, од вамо тамо, кои што никогаш не се вратија на своите огништа? Кој има искривена перцепција за реалноста? Таквите ко тебе, кои што мислат дека и понатаму ќе можат со закани, воинствени реторики да наметнуваат волја и при тоа ќе забораваат на сите темни страни, моменти од блиската историја, ќе забораваат на своите недела или злодела, а ќе ги гледаат оние дела, добри или лоши, кај другите и ќе си дозволат да ги коментираат. Таа реторика мислам дека треба да престане за доброто на сите. И друга работа, повторно е актуелно она со Северна Македонија, само Македонија, што ќе кажат Грците, што ќе кажат Бугарите, што ќе направат Грците, што ќе направат Бугарите, што ќе направи ЕУ, дали ќе добиеме пацки по раце, дали ќе добиеме ова, санкции, вамо, тамо. Еднаш сум кажал, можеби два пати, ќе кажам пак. Значи, само оној народ кој не е сигурен во сопствениот идентитет, го гради истиот тој идентитет во кој што не е сигурен, така што оспорува туѓ идентитет. Човек кој добро си го познава, или народ, знае од кај потекнува, си го знае својот идентитет, не му паѓа на крај на памет да оспорува нечиј туѓ. Едноставно е сигурен во себе. Е сега, драги мои нови властодржци, на кои што ви посакувам среќа во премрежијата кои што се пред вас и пред нас, ви кажувам, ви го кажувам ова како она старата, ти кажувам, ќерко, сети се снаа. Македонците никогаш никому не оспориле идентитет во историјава. Еве, ајде, не одиме многу далеку, да се вратиме изминативе 30, 40 години. На кому ние сме му рекле: „Ти не си Албанец, ти си ова. Ти не си Србин, ти си ова. Ти не си Бошњак, ти си ова. Ти не си Турчин, ти си ова.“ Дали некогаш Македонците некому му го оспориле идентитетот, или јазикот, или црквата, или не знам шо, верата, не знам шо? Никогаш. Знаете, драги нови властодржци, од каде доаѓа тоа? Јас знам дека Повеќето од вас знаат. Тоа доаѓа оттаму што ние сме сигурни во нашиот македонски идентитет. Знаејќи го ова како факт, нема потреба да се снебивате. Ама сте кажале само Македонија, не сте спомнале Северна. Та преку Муров. Ама шо ќе рекле Грците, Бугаре? Та преку Муров. И за тоа нема снебивање. И вие, претседателка, кој што лично ве познавам, нема влагање на прсти во нивните сали за прием, дали е во Унијата, дали било каде. Нема влагање на прсти. Вие сте, претседателке, можеби висока метар 52, метар 53, не знам. Влезете како у таа сала како да имате 2,10, како да сте висока. Така се влага. Тоа е говор на телото, со самото тоа многу ќе им кажете на тие околу вас со кои што 5 минути, 10 минути после сликањето ќе треба да седнете и да разговарате за проблемите со кои што се соочивме. За идентитетот, за непринципиелните барања да се избришеме како народ, за негација на македонството што го добиваме од Бугарија, од Грција, пред се од Бугарија, но тие се врзани. Влезете како да имате 2,10, како да сте, не знам, Јокич. Многу е важно да видат во старт и преку вашите настапи, преку вашето држење физичко, преку вашето говор на тело, дека ќе бидете тврд орев. Оревон е мал, колку е помал, потежок е за кршење. Ова ми се свиѓа оревов, кога ви го кажувам колку е мал или голем, а? Добро, види. Небитно. Оревот е мал, колку е помал е потврд. Да, точно е. Велат во светската, во големите, во овие високите кругови на политиката, во ево, на елитна, у наводници, велат, малите или слабите го прават она што мораат. Жими Муров го прават, да, но до одреден праг. Има ситуации, има граници и тоа правење. Секој мал народ, како и секој мал човек, еднаш ќе дојде во ситуација каде мора да покаже дека е човек, дека има достоинство, дека има праг на толеранција, дека тој праг не смее да се помине. Како со луѓето, индивидуите, така со малите народи. Ама санкции ќе наметнеле ово на Грција. Та преку Муров. Они ќе изгубат тамо колку им оставаме као туристи тамо, 5 милиони евра, не знам, у лето, појма немам, не ги знам бројкиве, извинете, некој што ги знае, нека ми пише у коментари колку ние им оставаме секое лето на Грците тамо. Ама нема да може да одиме тамо на море сад да влеземе. Та преку Муров. Еве, јас 6 години не сум бил у Грција од пред короната. Ми фали нешо? Сега некој ќе каже, ти фали, у реду, ама друго ми е муабет. Две штици вамо, паркет цел, ламперија, не е битно. Можете да се зезате. Не ми фали ништо. Има и други мориња. Јездат подалеку вамо тамо, но има и други мориња. Они губат. Не ние. И не е ова ситуација корења, ако треба ќе јадеме, не знам, не, ова не е ситуација. Нека види светот, а светот не е само ЕУ, не е само Балканот, Бугарија, Албанија, Грција, Србија и така натаму. Нека види светот дека постојат земји на Балканот што во 21. век оспоруваат нечие неприкосновено право да се нарече како што сака, да се идентификува со што сака. неприкосновено право, вредност, како сакате кажете. Нека види светот во 21. век какви примитивци има на тлото на Европа, во срцето на Европа, па дури и членки на Европската Унија. Нека видат одредени членки на Европската Унија со какви примитивци седат на иста маса. Искористете ја ситуацијата во светот, погледнете за право чудо Трамп како пак гази. И ако го изберат за нов претседател, ќе биде првиот претседател што откако паднал од власт, повторно бил избран. Погледнете неговите ставови како се политички. Значи, сериозни промени ќе има во светот. Доколку и Америте ја сменат својата политика надворешна кон Европска Унија, кон одредени сојузници, кон светот, кон нивната улога на светски полицаец број еден, ако се сменат сите тие работи. Светот е веќе во ресет, голем влезен. Нема потреба ние да се занимаваме со нечии јанзи, стравови, недоречености, паники, несигурности во нивниот идентитет, во нивното потекло. Зашто ние да се занимаваме со нив, бе? Кога сме ние сигурни у нашиот идентитет? Што има ние да влагаме у полемика со нив? Дали, зошто не сум спомнал Северна у името? Ма нема да спомнам Северна, бе. Ма кој бе, ебе, бе? Ама ево, нема, бе, нема. Се држиш до своето, се додека се држиш до своето, до своите корени, до својот народ кој што знаете како размислува у врска со овие прашања. Велепредавници не, поради таа снисходливост, видовте до што се доведоа. 3000 души делегати не можат да соберат да си изгласаат нов лидер. Па партијата. Зашто? Затоа што си го предадоа својот народ. Мислеа, што викаат Србине, лако чемо. Е, прифатат све. Името кога сменија немаше протести, немаше ништо. Сите беа исплашени, видоа што се случува после 27 април, отидоа у затвор луѓе вамо тамо. Мислеа ќе продолжат така, дека таа, како да кажам, таа уплашеност, тоа чувство на паника, дека во македонците дека и понатака ќе продолжи. Дека ќе играат на таа карта, на картата на стравот. И она познатото, е па ако не ВМРО да се врати, да ви се врати. Уста, бе, гаѓам. Е па се врати. И сега, бидејќи се врати, не ја правете истата грешка. Не ја правете. Може да играте малце политика вамо, тамо, она. Ама страв од кого, бе? Од кого? Од оној што сам не знае што е. И ја да му правам кејфои. Ја да се менувам, да се само поништувам, затоа што тој не знае кој е. Иди јеби си мајката, бе. Не знаеш, не знаеш, твој проблем. Така што, сега ќе морате да идете буквално блицкриг на сите фронтови, за жал, но ситуацијата е таква. Новата влада нема секунда за еуфорија. Тоа го кажа и Мицковски во едно обраќање, дека е свесен што ги чека. Но, Покрај тоа што треба на народов да му дадете барем 2 сантима од плафонот подоле, да може носот да го извади, да подиши малку, да го олабавите од даноци ненормални, од цени ненормални. Ќе рече некој пазарна економија, сам пазарот ги прави. Не бе, не бе, ние не сме тоа. Соберете ги сите да ги регулирате цените, да излеземе од ситуацијата од која што се најдовме, народов да почне да се осеќа малку нормално, дека може да живее, дека може да се храни како што се хранел пред 10, 15, 20 години. За храна правиме муабет. А ова башка другово што го зборам. Башка корупцијата која што е метастаза на, е во терминална фаза. Колку е се корумпирано, по хоризонтала, по секако, ако сакате. Чистење треба. Од канцерон што не снајде, поготово последниве 6 години, колку беа таму на власт со ДУИ. Така што ви посакувам среќа, ВМРО-ДПМНЕ, и на новата влада, на министрите. А од друга страна, воопшто не би сакал да сум на ваше место, затоа што предизвикот што е пред вас е Монт Еверест. Толкави нокти ќе треба да пуштите за да ја оправите работава. Затоа многу внимавајте, отварајте 16 очи и не заборавајте дека сметката на крајот треба да му ја испорачате на македонскиот народ. До гледање.